Синоќа на полноќ заврши изборната кампања и почна изборниот молк за вториот круг од локалните избори што треба да се спроведат утре. Изборите има во 32 општини и градот Скопје во кои ќе се бираат градоначалници. Сепак молкот важи за целата територија на државата. Катерина Нешкова во овие вести како тече денешното гласање. Така е, Маријан, денеска е изборен молк кој што почна од како заврши кампањата. Утре ќе се оконча всушност и целиот изборен процес поврзан со локалните избори. Утре ќе се избираат градоначалници во дури 32 општини градот Скопје. Од нив 4 скопски општини ќе добијат градоначалник, но сите скопјани ќе треба да излезат на гласање, бидејќи ќе се гласа и за татко на метрополата. Инаку интересно е тоа што на утрешните избори всушност ќе има само 3 кандидатки жени за градоначалнички. Во првиот круг знаеме дека беше избрана само една градоначалничка и ова се избори во кои што може да се каже дека има најмалку кандидати од женскиот пол. Право на глас утре ќе имаат нешто над 1 милион граѓани од вкупно запишаните во избирачки список кои што изнесуваат околу 1.832.000 избирачи во избирачкиот список. Избирачкиот материјал секаде е доставен до избирачките места уште во четвртокот. Како што спомена и денеска има гласање, денес пред официјалното гласање гласаат болните изнемоштените лица, како и лицата кои што издржуваат казна затвор или пак имаат изречено мерка притвор. Според податоците на Државната изборна комисија за овој круг на изборите пријавени се 4826 вакви болни и немокни лица, од кои најголем дел, дури 823 се во Кичево. Тие гласат преку мобилните тимови на општинските изборни комисии во своите домови или пак во домовите за вонсемејна грижа, а како што споменав, гласаат и затворениците. Денеска гласаат 1256 затвореници кои што гласаат во казнено-поправните домови. Сите гласачки места денеска се отворени и според податоците на ДИК гласањето се одвива без проблеми. Еве ја потврдата што стигна и од председателот на Државната изборна комисија, како и од еден од председателите на избирачките одбори во затворот Идрисо. Значи, гласањето во текот на денешниот ден за сите категории кои имаат право да гласаат од страна на сите избирачки одбори кои се надлежни, се на терен, се спроведува гласањето, навреме е започнато, немаме никаков проблем нити со изборниот материјал, нити со изборните органи, немаме никаква забелешка, приговор, поплака или други евентуални информации кои би ги споделиле. Започна на време, тече во најдобар ред, сега за сега. На избирачкиот список некаде се има 620 гласачи, до сега до 10 часот има 5% излезеност. Очекувам, како и секој пат до сега, тука сме оделе на гласање, секој пат било во ред, очекувам дека и денеска така ќе заврши, како првиот круг. Така, одзивот од денешното гласање ќе го соопштат од ДИК некаде по 19 часот, но она што е битно е дека резултатите од денешното гласање ќе се соопштуваат заедно со резултатите од утрешното гласање согласно од тоа од која општина се избирачите. Изборите инаку ќе ги следат 1622 меѓународни и странски наблюдувачи. Ова линковско јавување го правиме од Државната изборна комисија, каде што и тековно се работи, имајќи предвид дека можно е да стигнат и приговори кои што се однесуваат на избирачкото право и за нив тековно членовите на комисијата и одлучуваат. Инаку ова се 8ми поред локални избори од независноста на државата, а 4ти согласно новата територијална поделба, според која се избираат 80 градоначалници плюс градоначалник на градот Скопје. Благодарам Катерина Нешкова за